и да го видиме повторно на дело овој мотор кој што веројатно придонесе луѓе да пристапат со многу повеќе доверба кон овој производител. Еден 5-литарскиот мотор кој што потекнува од Mitsubishi, меѓутоа е усовршуван, да не долговлечува многу. Тоа што знам од претходно T5 Evo, истиот мотор T5 Evo, меѓутоа како што спомнав има усовршување, знам дека врти, знам дека сака вртеж и уште веднаш по старт ќе ве увери, првото што ќе ве увери е дека преносните односи со карактеристиките на моторот, со карактерот на моторот, јас го нарекувам, се совпаѓа совршено. Ги задржува степените, да видиме колку е балансиран. Да, рамномерно пролизгува, нема изразено подуправување и тоа ми се допаѓа. Кинеските производители секогаш беа инфериорни, заостануваа во поглед на возните својства и во поглед на уживањето во возење. Сега, тоа е на пат и таа предрасуда, односно тоа правило дека кинеските автомобили не возат толку динамично и не посредуваат толку забава, уживање во возењето, и тоа веќе е надминато. Изработката беше прва, слабата изработка, тоа беше првата негативна, првиот напад. Понатаму дизајнот, па моторите, па застарена техника. Последното што остана се возните својства. По ова, навистина, можам да потврдам, барем што се однесува до Dongfeng и до Eolus, навистина можам да потврдам дека и во поглед на возната динамика ги достигнаа европејците. И тука го вклучувате автопилотот, значи тоа е полуавтопилот. И понатаму се што треба да правите да си гледате пред себе систем за следење на лента. Не само за задржување во лента, туку за следење во лента. Самостојно управува. Ако имам побавно возило пред мене, ќе подзабави. А располага и со можност за автоматско пристигнување.